Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисиме Нада. Во нив ќе гледате. Безбеден почеток на второто полугодие со почитување на протоколите во основното училиште Андреа Савески Ќичиш во Тетово. Директорот на Агенцијата за вработување Беким Мурати го посети Центарот за вработување во Тетово и Гостивар. Секој трет тестиран бил позитивен. Ова се последните податоци на Институтот за јавно здравје Скопје за изминатава недела. Основното училиште Андреа Савески Ќичиш од Тетово подготвено го започна второто полугодие од учебната година со физичко присуство на учениците. Училиштето работи според пропишаните протоколи, а има и план за заштита доколку се појават случаи на COVID-19 помеѓу учениците. Со почитување на заштитните протоколи започна второто полугодие со физичко присуство на учениците во основното училиште Андреа Савески Ќичиш во Тетово. Училиштето е обезбедено со доволно простори, сите ученици и наставничкиот кадар носат заштитни маски, а наставата започна без никакви проблеми, велат од училиштето. Учениците, наставниците, помошно-техничкиот персонал во нашето училиште задолжително носат заштитни маски. Во затворен објект, значи во нашето училиште адаптирани се два влезови, каде што едниот влез е погоден за учениците од првиот спрат, вториот за учениците од другиот спрат, да нема мешање помеѓу учениците, а да нема мешање помеѓу класовите. Значи на секој влез имаме распоредено редари, тоа што нивната одговорност е да го контролираат редот при влегувањето на учениците. Задолжително се мери температура при самото влегување и се врши дезинфекција на рацете. Учениците помалку и не смеат да ги користат големите одмори, се практикува храна да земаат на почетокот од започнувањето на наставата или пак да биде спремена од дома. Често пати се проветруваат училниците, значи се дезинфицираат подовите, клупите. Имаме распоред исто така за време на влегувањето на учениците од втора смена, значи половина час пред да влезат, нашите училници да бидат безбедни, дезинфицирани, за да учениците бидат безбедни и се чувствуваат заштитено. Нема групирање помеѓу класови, нема поделенија, нема поздравување и гушкање. Училиштето има и протокол за постапување во случај некој од учениците да пројави симптом на коронавирусот. Во случај да се појави сомнеш доколку некој дете е заболено од ковид или пројави некој симптом, задолжителните редари кои што се во тој ден поставени како дежурни или пак наставничката за време на часовите, должни се да не известат нас стручните соработници, така што како да постапиме понатака. Ние веднаш ученикот го изолираме и во нашето училиште има посебна ковид просторија каде што таквите дечиња ги изолираме, се сместуваат во таа просторија, ние постапуваме согласно алгоритмот за постапување, ја известуваме епидемиолошката служба и секако понатаму ни дава насоки како треба да постапиме со тој ученик. Искуството од првото полугодие ни овозможи да докажеме дека и самите училишта не се трансмитери на зараза. Тоа го докажа со тоа што во прво полугодие ние имавме многу мал број на заразени ученици, а можам да ги набројам, може и 3 до 5 ученици, но таа зараза не се однесуваше токму во училиштето, туку надвор. Би сакала да апелирам до сите ученици да одговорно се однесуваат и ова второ полугодие. Значи тоа одговорно однесување е неопходно да го почитуваат и надвор од училишните објекти, само на тој начин би се заштитиле од овој вирус и сето тоа би ни овозможило да имаме квалитетна едукација на учениците преку настава со физичко присуство. Во училиштето во моментов настава посетуваат 284 ученици, а наставата се одвива во 2 смени.
Министерот за образование и наука Јетон Шачири на првиот ден од второто полугодие од оваа учебна година истакна дека според комуникацијата што ја имал со директорите на школите, нема голем број на заболени деца и наставници во моментов. Од денеска, рече тој, Министерството ќе биде во секојдневна комуникација со директорите, за да се има постојана информација за бројот на болни деца и наставен кадар во училиштата. Ќе бидеме во секојдневна комуникација со сите представници во основни и во средни училишта за да ги земеме предвид сите секојдневни движења како е образовниот процес во основните и средните училишта. Во овој изминат период од 10 дена сум бил во редовна комуникација со сите директори од основни и средни училишта. Тие се во редовна комуникација со сите представници од локалната самоуправа и сите ме имат известено дека се подготвени за почеток на новата учебна година. Но, за учебната година да се реализира успешно, јас посакувам сите директори од основни и од средни училишта да се поддржуваат на сите протоколи за да го заштитат здравјето и да можеме да достигнеме за оваа учебна година да се заврши со физичко присуство. Директорот на Агенцијата за вработување Беким Мурати го посети Центарот за вработување во Тетово. При денешната посета на Центарот за вработување во Тетово, директорот на Агенцијата за вработување Беким Мурати оцени дека оперативниот план за вработување за 2021 година е успешно реализиран. Над 11.000 лица ги искористиле активните мерки. Најголем интерес имало за само вработување. 94,6% од планот за вработување е реализиран, така да во преку тие мерки за вработување, за субвенционирање на плати, како и одредени обуки, поминати се 11.292 невработени лица, кои денеска или имат остварено свој бизнис, или се вработени во одредена компанија. Значи, најголем интерес и минатата година бележи мерката самовработување, односно отворање на нови фирми. Врз база на тоа, 1877 нови компании се отворени, односно 1777 невработени лица отвориле свој бизнис. Мурати истакна дека во фаза на подготовка и планот за вработување за 2022 година. Ние сме во фаза на подготвување на оперативниот план за вработување за 2022 година. Истиот ќе содржи мерките кои беа ова година, дополнително ќе се прошири врз база на анализа на пазарот на трудот и врз база на анализите што ги правиме со стопанските комори и со Министерството за труд и социјална политика. Инаку во Центарот за вработување во Тетово како активни баратели на работа се пријавуваат над 15.000 лица, додека околу 2.000 се пасивни баратели на работа. Во Гостивар вчера се одржа јавна дебата на тема мотивирање на граѓаните за плаќање даноци. На неа беше истакнато дека покрај општината домаќин со ниска наплата на даноци се соочуваат и Тетово и Куманово. Пандемијата со коронавирусот ја намали наплатата на даноци во дел од општините во земјава. За да изнајдат решение како да ги мотивираат граѓаните да ја извршуваат оваа нивна обврска, на заедничка маса вчера седнаа градоначалниците на Гостивар, Тетово и Куманово. Доколку не се исполни општинскиот буџет со финансиски средства, велат дека нема да можат да ги вратат долговите. Сме направиле огромен број на инвестиции, меѓутоа тие инвестиции на крај на денот треба да се покријат. Како да се покријат тие долгови? Ние треба да земаме од граѓаните приближно од даноци околу 7-8 милиони евра, а должиме 5 милиони евра, затоа да ги сензибилизираме, да им кажеме дека сите инвестиции што се прават, практично парите се собираат од тоа што плаќаме даноци. Тоа зависи значи од видот на даноците, има даноци кои се изворни на општината, кои се од
дури до 20% од тоа што е предвидено. Значи, даноците кои се трансферирани, нели се собираат од централната власт и се трансферираат како такви, тоа е поголема наплата, али тие што се изворни до 20-30% зависи од видот на данокот. Али многу е ниска до 2021 година. Како планирате да се зголеми? Со сензибилизација на граѓаните, со понуда нели на реализација на инфраструктурни проекти, со транспарентност на општината кон граѓаните, преку која ќе создадеме вербак на граѓаните дека општината е за да ги реши нивните проблеми. За да ги реши нивните проблеми, нели требаат финансиски средства. Кумановскиот градоначалник Максим Димитриевски истакна дека општините се доведени на ниско финансиско ниво поради ниското ниво на фискална децентрализација во државата. Или најголем дел од средствата кои што се трошат во нашата држава се трансферираат во средства на централно ниво на власт, додека на општините им остануваат елементарните или основните приходи, тоа се даноците кои што ги плаќаат граѓаните по основ на данок на имот и други даноци поврзани со данок на имот. На јавната дебата беше посочено дека нашата држава во регионот е дефинирана како држава со најниска стапка на даночен имот. Специјалниот представник на Обединетото кралство за Западен Балкан Сер Стюарт Пич во дводневната посета и остварените средби во земјава ја потврди силната посветеност на Обединетото кралство на евроатлантската интеграција на Западен Балкан, како и посветеноста на зајакнувањето на стабилноста, демократијата, владењето на правото и справувањето со криминалот и корупцијата. Добар ден, I am Sir Stuart Peach, the new UK Special Envoy for the Western Balkans. And it's a great pleasure to be back here in North Macedonia for my first official visit in this role. The British Prime Minister Boris Johnson asked me to take on the envoy role to help lead the UK's efforts across the Western Balkans. The Western Balkans are crucial to the UK's vision of building a European security and economic network. We continue to work with our partners here in North Macedonia and in the region to strengthen stability, democracy, the rule of law, and to tackle crime and corruption. The UK strongly supports the Western Balkans countries, including North Macedonia's Euro-Atlantic integration. The goal of EU accession is North Macedonia's sovereign choice, an important stimulus towards reform. We believe that it is crucial that North Macedonia remains committed to implementing its reform agenda, particularly those related to the rule of law, good governance, human rights, and the protection of minorities. These reforms are necessary for progress towards EU accession. In meetings with regional leaders, UK ministers have encouraged resolution of issues between North Macedonia and Bulgaria. We welcome the engagement of both North Macedonia and Bulgaria on resolving these issues, as this will help North Macedonia continue its Euro-Atlantic trajectory without delay. During my visit here in North Macedonia, I met with the President, the Prime Minister, government officials, members of the opposition, and importantly, to young people to reaffirm the UK's commitment to North Macedonia, the region, and to hear their views. As a former chair of the NATO Military Committee, I was particularly pleased that North Macedonia celebrated 1 year since NATO accession in March 21, an accession I remember well, and in autumn formally completed its NATO integration process. Congratulations. We continue to be strong partners in NATO and have a flourishing defence relationship. The UK has had a strong and supportive bilateral partnership with North Macedonia since we established diplomatic relations 28 years ago, and we'll continue to build and strengthen our friendship. Thank you all for the warm welcome again to North Macedonia, and I look forward to returning soon. Ви благодарам. Кривата трансмисија во земјава се уште не опаѓа. Во изминатата недела, според Институтот за јавно здравје Скопје, секој трет тестиран бил позитивен на коронавирусот. Зголемен е и бројот на смртни случаи.
Расте бројот на смртни случаи како и на ново заразени и реинфекции со COVID-19 во земјава. Минатата недела се регистрирани 11.916 нови случаи на COVID-19 од вкупно 38.518 земени примероци, или секој трет тестиран бил позитивен на вирусот. Главниот град Скопје и понатаму е на врвот на листата со најмногу заразени. Во последниот извештај на Институтот за јавно здравје се наведува дека за една недела се пријавени 148 смртни случаи во 26 градови, што е за 38,3% повеќе во однос на минатата недела. Најголем дел од нив се од Скопје и повеќето се на возраст над 60 години и од 50 до 59 години. Од почетокот на пандемијата во земјава има 8.409 смртни случаи како последица на вирусот. Во извештајот се вели дека 82,1% од починатите имале и други здравствени проблеми, најчесто кардиоваскуларни, диабетес, белодробни, бубрежни болести и карцином. Од ковид починаа и 9 трудници и 37 здравствени работници. Според податоците починале и 13 лица кои повторпат се заразиле со COVID-19. Од почетокот на пандемијата регистрирани се 6.494 реинфекции, а 17 мина се заразиле по трет пат. Од 24 до 30 јануари биле пријавени 1558 реинфекции. Расте и бројот на хоспитализации. Во моментов во болниците има 671 лице, од кои 390 се на кислородна поддршка, што е за 14,4% повеќе во споредба со претходната недела. Досега во лабораторијата за вирусологија пријаза се детектирани 255 пациенти позитивни на омикрон, а присутна и делта варијантата меѓу заразените. Досега во земјата се направени вкупно 1.788.251 тестирање. Вкупната бројка на ковид диагностицирани пациенти од почетокот на епидемијата изнесува 268.901. Бројот на оздравени пациенти е 246.864, на починати е 8.409, а бројот на активни случаи изнесува 13.628. Најголем дел регистрирани се во Скопје, потоа Куманово, Битола, Прилеп и Тетово, додека највисок морталитет се регистрира во Охрид, Кавадарци и Прилеп. Во Тетово во моментов се хоспитализирани 12 пациенти и сите се на кислородна поддршка. Од денеска Комисијата за заразни болести има нов состав и со неа ќе раководи доктор Александар Петличковски, објави министерот за здравство Беким Сали. Од сега понатаму Комисијата ќе се состанува на редовни состаноци неделни во секој вторник, а по потреба и почесто. Воедно, сакам да нагласам дека председателот на Комисијата ќе ги одржува редовните состаноци, по потреба министерот за здравство ќе биде присутен на Комисијата и барам од сите новинари, медиуми да бидат во постојан контакт со доктор Злате Мехмедовиќ за секоја можна информација. Како и на досегашната Комисија за заразни болести, цел на оваа Комисија за заразни болести ќе биде артикулирање на податоците кои што ги имаме научни и нивно применување во нашите околности. Значи, нашата цел ќе биде да се држиме исклучиво до научните студии, сериозни, и овие заклучоци од научните студии да пробаме да ги имплементираме во нашата средина. Сакам да одма да поставам една бариера. Ние нема да работиме на принцип во Англија се фрлија маските и ние веднаш ќе ги фрлиме и тука маските. Значи, мораме сите сознанија, бидејќи не е па само Англија пример, има и други примери, и секако во Македонија условите се поспецифични за да може толку еднострано да прифаќаме претпоставки од околината па и од надвор. Значи, тоа е основната наша определба, да следиме научни сознанија и тие научни сознанија да ги направиме прифатливи за нашите околности. Во продолжение деталите од полицискиот билтен на секторот за внатрешни работи Тетово.
Полициски службеници на СВР Тетово вчера околу 11 часот и 40 минути на улица Илинденска во Тетово лишиле од слобода 54 годишник од Скопско Арачиново, поради сомнение дека заедно со малолетник од Скопје со кого одржувала контакт преку социјалните мрежи, на 29 овој месец во Тетово извршиле облјуба на малолетничка од Тетово. Тој е задржан во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот, кој на 30 јануари во 19 часот го пријавила 40 годишната мајка на малолетничката. Вчера исто така од 6 до 9 часот полициски службеници на оделението за внатрешни работи Гостивар спровеле акцијска контрола на возила кои вршат јавен превоз на патници, пред се автобуси и комбиња. При контролата биле откриени и санкционирани 2 возила без извршен технички преглед и едно возило со недостиг на потребна опрема. На возилата прекршители изготвени им се соодветни поднесоци, додека едно возило исклучено од сообраќај. Покрај ова во контролата санкционирани се и 5 други видови сообраќајни прекршоци, на кои им се изготвени поднесоци и кои ќе се соочат со законски предвидените парични глоби. Во текот на вчерашниот ден на 26 лица од Тетово и едно лице од Гостивар изготвени им се соодветни поднесоци за неносење заштита на лицето. Полициски службеници на СВР Тетово вчера во 14 часот и 30 минути на автопатот Тетово Гостивар во близина на клучката за камењане привеле 30 годишникот Тетовско Теново, затоа што се однесувал агресивно и не почитувал наредби на полициски службеници кои извршувале службени дејствија. По целосно расчистување и документирање на случајот ќе му биде изготвен соодветен поднесок. Вчера пак во 14 часот и 10 минути во полициската станица Гостивар бил повикан 30 годишен гостиварец кој во 10 часот и 20 минути бил пријавен дека физички нападнал 28 годишна гостиварка. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Полициската станица за безбедност на патниот сообраќај Тетово пак со зголемен интензитет спроведува активности за поголем ред во паркирањето во Тетово. Вчера вкупно откриени и санкционирани биле 15 непрописно паркирани возила, кои се подигнати од Тетовската ПАЕК служба. На собствениците на возилата изготвени им се поднесоци и ќе се соочат со законски предвидените парични глоби. Почитувани гледачи, тука е крајот на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието и пријатно.